Благодарам. Почитувана колешке, нити вие, нити министерот во сите излагања до сега не кажавте зошто министерот и покрај сите негови ставови кои што ги слушавме во минатото, наеднаш го смени ставот по однос за прашањето за името. Ќе ви кажам и зошто беше мојот став да не го поддржам договорот, ќе ги набројам и причините. Затоа што за да има квалитетен договор треба да има отстапки од двете страни. Со жалење можам да кажам дека Република Македонија беше единствената која што правеше отстапки во изминатите години. Ќе ви кажам и кога. Понижувачкиот прием под привремената референца, промената на државното знаме во 1995 година, аз во тоа време служев во армијата, се случи да Саваљето подигнеме едно државно знаме, а вечерта на постројување спуштиме друго државно знаме. Воедно, добивањето на Хашката пресуда 2011 година и сето ова вие го заборавате и пак повторно правите компромис на штета на македонските интереси. За сметка на сето тоа и не убедувате дека овој договор е добар. Во врска со амандманите, колку беа добри или лоши, уставните амандмани, видовме како СДСМ се однесува кога ВМРО ДПМН поднесува амандмани. Дали е тоа за закон за јазици или за било што. Очигледно дека ќе беше безпредметно да се дебатира, бидејќи покажавте на дело како сакате да слушате опозицијата. Секогаш обвинувате за неконструктивност, а во ниеден сегмент и во ниеден момент не ја консултиравте опозицијата. Еве јас, како припадник на дело таа искомплексирана нација, сакам да ве запрашам зошто еднаш не седнавте и не се договоривте со опозицијата. За сметка на тоа, откако целата работа завршивте, постојано обвинувате дека не сме конструктивни. За да има конструктивност треба да има диалог. Во многу наврати, во многу мои јавни настапи, кажав зошто тој договор нема да го поддржам. А впрочем, и демократски е да имаме различни ставови, но државнички е да се бранат ставовите и интересите на својата држава. Нашиот став е јасен и многу добро кажан и сите забелешки согласно договорот се многу јасно, децидно и подробно објаснети и за македонската јавност и пред вас. И затоа ќе поддржам оваа интерпелација и ќе гласам за недоверба на министерот, бидејќи сметам дека премногу отстапки направивме.